Романскиот вице-премиер Дан Барна нагласи дека ќе му понуди на премиерот Флорин Кацу партнерство меѓу владата и Романската православна црква за кампањата за вакцинација против COVID-19. Според Барна, нема друга опција освен вакцинација за да се спречи ситуацијата да наметнува ограничувачки мерки на невакцинирани лица, како што е ограничен пристап до комерцијални области или други области во случај на зголемување на морбидитетот. Тој додаде дека примерот на Грција, каде што рече дека стапката на вакцинација поминала 50% отколку Грчката православна црква ја подржа кампањата за вакцинација.